Имаме мудриот му рекол на својот син Јабунејје: О синко мој, емрун ла тедри мета јелкак, нешто што не знаеш кога ќе те сретне. Јабунејје: синко мој, нешто што не знаеш кога ќе те сретне. Истаид леху кабле енјевчак, подготви се за него пред да ти изненади. Нешто што не знаеш кога ќе се случи, припреми се за него пред да ти изненади. А што е тоа? Смрт. Никој не знае кога ќе умре. Никој не знае кога ќе умре. Зашто не умира само стари луѓе, умират и млади. Умират и тие што не се болни, може да умреш во сопрачајка, може да умреш во пад и така натаму. Смртта не е изненадувачка. Падна снег во зима, не изненади снегот. Аман. Падна снег во зима, не изненади снегот. Што ќе падне во снег? Камења? Се знае во зима што може да падне. Снег. Ама луѓе, ако сега да се правда, бе врати се кај Аллах додека има време. Врати се. Страмота е човек да ја слуша овие дрсови, овие хадиси на пејгамбери, овие курански зборови, и гледаш после, пак, пак, пет пари не дава. Пак не се удара на шаадет. Стагфирулла елазин. Аллах се упати упаство. Она што нешто доаѓа ненадејно, припреми се за него. А тоа е смртта. Умирачката. И затоа, Мухамед салаллаху алейхи ва саллем рекол во хадис Тирмизи: акциру мин зикр хадиму лаззат. Често пати зборувајте за оној кој ги прекинува уживанциите, оној кој ги прекинува задоволствата. Трчаш по пари и чека, бе? Колку пари се потребни за живот? Ај, кажете, колку пари нам не се потребни за живот? Ове што имат милиони, милиарди, кога ќе ги трошат? Колку ти потребни за живот? Колку можеш? На колку спални можеш на вечер да спиеш? Колку денеска, колку јадење можеш да јадеш? Можеш 100 пати да јадеш? Не можеш. 3 пати можеш да јадеш. Ама, глеш, шејтан го земал Дунја Луков, им го фрла во очи на луѓе и ги заслепува. И тие не гледат ништо друго. Ако ти е 80 години, ако ти оседна нога во гроб, тој мисли дека ќе живееш ти 800 години, со нуха алей селам. А тој оседна нога во гроб, неуду билла. Смртта е нешто кој Аллах го дал да биде лекција за нас. Зошто да се опаметиме, да се вратиме кај Аллах, да се покаеме.